Од утре наместо во кабинетите, градоначалниците ќе тргнат по селата. Намерата е во наредните два месеци да отидат во сите населени места во општините. Ова потсетува на избори, но бидејќи нив ги нема, прашањето е со каква цел дел од градоначалниците одат на средби со граѓаните. Значи, целта на посетите е да се поразговара со граѓаните, да се види каков е нивниот живот таму, дали може нешто да се помогне, дали имаат одредени потреби, барања, некои нивни предлози, иницијативи, сето тоа ние ќе го согледаме, ќе го забележиме и потоа во рамки на надлежностите на градоначалникот ќе бидат спроведени тие активности. Ваква пракса на истокот има од лани. Што ги мачи граѓаните кажуваат, но дали градоначалниците освен што слушаат и послушуваат? Да речам 90% од она кое што го бараат граѓаните, а тоа е така наречено форумско планирање на самиот буџет, ние тоа го спроведуваме, веќе и од нивните барања реализиравме, нормално, согласно средствата со кои што ги располагаме, ги реализираме. Заедно со градоначалниците, на средби со граѓаните ќе одат и претставници од сите сектори во локалната самоуправа и јавните претпријатија. Колку од кажаното ќе се стави во програмите е прашање, а уште поголемо прашање е колку од напишаното ќе се реализира. Инаку, 11-те општини од регионот располагаат со вкупен буџет од околу 50 милиони евра. Пари, доколку се правилно распоредени, сосема доволни за многу проекти.